za da možem da odam na potovanje. Da možem da odam da gledam neko sportske naprave. Da možem da slavam rodendan. За да можам побрзо да отпатувам во непознат град. За да можам побрзо пак да посетам кино и театар. За да можам што поскоро да одам на летен фестивал. За да излезам со поголемо друштво. За да можам да ја гушнам сите што ми фалат.